Почитувани сограѓани, денес повторно можете да направите разлика. Сада само уште еднаш се обидува да ги потцени прилепчани. Уште еднаш сака со лаги, манипулации, празни зборови и популистички пресконференции да го освои гласот на народот. Господине Локвенец, повторно излегувате без програма. Зарем и после 7 изборни порази не сфативте дека на избори се излегува со конкретна програма и проекти? После поразот на минатите локални избори, кои го почувствувате директно на своја кожа, искрено се надевавме дека овој пат навистина ќе излезете со програма. Дали е вистина тоа што изјави вашиот председател дека поседува имот од 7-8 милиони евра? Дали според тоа вашиот лидер е средната класа во Македонија? Почитувани, ВМРО-ДПМН е континуирано вложува во подобрување на стандардот и животот на граѓаните. Инвестиравме и најавуваме инвестиции во сите области. Нудиме нови 2046 проекти со конкретни рокови, предвиден буџет и извори на финансирање. Помина времето на празни зборови и лажни ветувања. Сега е време на дела и развој на Македонија. Разликата е очигледна. Ви благодарам.